да играме, ајде сега роден денска има песна, весела и многу лесна. Да играме, еве вака, лево, десно, подај рака, скокни еднаш, сврти се, напред, назад, викни јеј, десно сега, еден, два, брзо, лево, лево пак, крени раце, сврти се, скокни пак и викни јеј. Ајде, другарчиња! Другарчиња! Роден ден! Колку среќен, весел ден, мене ми е роден ден. Торта има свекички, игри и подароци. Време е за танци, шега, да играме, ајде сега. Лесно е да играш, знај, штом ке почнеш нема крај. Да играме, еве вака, лево, десно, подај рака, скокни еднаш, сврти се, напред, назад, викни јеј, десно сега, еден, два, брзо, лево, лево пак, крени раце, сврти се, скокни пак и викни јеј. Значи, Боби, Зази, другарчиња, играме вака. Лево, десно, подај рака, скокни еднаш, хоп, сврти се, напред, назад и викни јеј! Може? Лево, десно, подај рака, скокни еднаш, сврти се, напред, назад, викни јеј! Десно сега, еден, два, брзо, лево, лево пак, крени раце, сврти се, скокни пак и викни јеј! Браво! Да играме, еве вака, лево, десно, подај рака, скокни еднаш, сврти се, напред, назад, викни јеј! Десно сега, еден, два, брзо, лево, лево пак, крени раце, сврти се, скокни пак и викни јеј! Да играме, еве вака, лево, десно, подај рака, скокни еднаш, сврти се, напред, назад, викни јеј! Десно сега, еден, два, брзо, лево, лево пак, крени раце, сврти се, скокни пак и викни јеј! Сази, не лево, не тоа лево, другото лево, Зази, уф. Сказните на Биби! Најнеобичен ден. На Биби роден ден. Тој ден беше се само не обичен. Ке прашате зошто? Или, можеби веќе знаете. Така е. Денот беше најнеобичен затоа што на Биби и беше роден ден. А кога на Биби е роден ден, се случуваат најнеобичните нешта. Да, секако, и Биби славеше роден ден со роденденска забава за другарчињата, со торта и подароци и се друго поред, како и сите други деца на светот. Но покрај тие вообичаени работи, се случуваа уште многу други нешта, за кои ќе ви раскажам сега. Уште рано утрината, Боби ја викна Биби да одат да се прошетаат низ шумата, зашто имаше време до роденденската забава на Биби, таа беше дури попладнето. Но она што Боби не го кажуваше на Биби беше дека во шумата се подготвува уште една роденденска забава како изненадување. Побрзај, Биби! Ајде да се тркаме до пештерата! Ајде! Ајде, ама јас ке те победам. Обиди се ако можеш! Јипи-рипи! Јеј! Боби, застани. Врати се. Зошто? Што се случи? Слушам како некој плаче. Плаче? Да,
Таа звукот доаѓа од оние грмушки. Шш, полека да видиме што се случува. Ајде. Моето крило! Еј! Здраво! Кои сте вие? Биби? И Боби. Мило ми е. Јас сум Луна. Луна. А зошто плачеш? Си го ударив крилото од онаа кранка и сега многу ме боли. Не можам да летам. А не сакам да се вратам назад кај другите самовили. Тие постојано ми се смеа дека сум несмасна. Боби, ние мораме некако да ја помогнеме на самовилата. Ми текна. Штркот од шумата е лекар. Ама, не знам каде би можеле да го најдеме сега. Па, може би јас знам каде да го најдеме. Ама, Како мислиш, знаеш? Не те разбира? Па, не смеам да ти кажам. Што не смееш да ми кажеш? Ништо. Боби, но ние мораме да ја помогнеме на самовилата. Ако знаеш каде е штркот, те молам, кажи ми. Ама Биби, знам, но не смеам да кажам. Тоа ќе го расипе изненадувањето. Изненадувањето? Епа, ќе кажам. Сите животни од шумата се пред пештерата. Подготвуваат забава за твојот роден ден. Но тоа требаше да биде изненадување, а сега јас го расипав. Леле, колку е убаво тоа. Па тие ми подготвуваат изненадување. Но Боби, не, ти не го расипа, не. Напротив, забавата ќе биде уште поубава ако имаме уште една гостинка. Јас никогаш не сум била на роденденска забава. Другите самовили не ме канат на нивните забави. Не те канат. Зошто? Другите самовили се многу вообразени и не сакаат да се дружат со вакви како мене. Несмасни! Смотани! Ама, ти не си смотана. Види се колку си самовила. Не плачи, тоа молам не плачи. Па ти си прекрасна ваква каква што си. Знам, сега ќе дојдеш со нас и штркот ќе ти го излекува крилото, а потоа ќе се дружиме и ќе се забавуваме, и ќе запознаеш многу нови пријатели кои секогаш ќе бидат добри со тебе. Може? Сакаш? Многу сакам. Благодарам. Тогаш да одиме. Јупирипи! Јеј! И така, Биби, Боби и самовилата полека тргнаа низ шумата и стигнаа пред пештерата. А таму беа сите! Среќен роден ден, Биби! Леле, ви благодарам, другарчиња. Колку убаво изненадување. Многу ве сакам. И ние сакаме, Биби! Другарчиња, да ве запознам. Ова е самовилата Луна, нашата нова другарка. Здраво! Здраво! И така, откако сите се запознаа со Луна, Биби и Боби, го замолија штркот да и го прегледа крилото. Ништо страшно. Малку лековити тревки и готово. За вршена работа. Дзун, колку сум среќна. Повторно летам. Јипирипи! Јеј! Штркот ја излекува Луна и забавата можеше да почне. Сите заедно пееа, танцуваа, кажуваа шеги и на крајот јадеа торта од шумски плодови. Колку среќен, весел ден, мене ми е роден ден. Торта има свекички, игри и подароци. Време е за танци, шега, да играме, ајде сега. Лесно е да играш, знај, штом ке почнеш нема крај. Да играме,
потоа Биби и Боби си тргнаа на кај дома, затоа што беше време за другата роденденска забава. Онаа со другарчињата од училиштето. Се поздравија со сите пријатели од шумата, а особено со нивната нова пријателка Луна. Многу ви благодарам што ми помогнавте да оздравам. А пред се да си најдам вистински пријатели. Ве молам што поскоро да дојдете кај мене на гости, ќе ви направам еден прекрасен и здрав самовилски сладолед. Јеј! Ќе дојдеме! Јипи-рипи, уште утре ќе дојдеме. Дојдовме и до крајот на оваа приказна. Уште еднаш, среќен роден ден, Биби! Благодарам, Боби! Благодарам, другарчиња мој! Се гледаме повторно во следната сказна. Чао! Чао! Дојдете, другарчиња! Време е за забава! Колку весел, убав ден! Денес ми е роден ден! Дојдете, другарчиња!
Самовилската ливада. Леле, другарчиња, се случи нешто многу возбудливо. Самовилата Луна ги покани Биби и Боби во посета на самовилската ливада. Да. Што? Како изгледа една самовилска ливада? Баш тоа се прашуваа и Биби и Боби. А кога дојдоа таму... Ау! Леле, неверојатно! Цин. Знаев дека ќе ви се допадне. Прво би сакала да ви покажам каде живеам, а потоа ќе истражуваме. Цин. Здраво! И продолжи право! 1, 2, 3. Во ливада од зори! Кон мравјалник брзо! Нема никој мрзлив 4, 5, 6. да работише чест. Мравките изгледаше многу зафатени. Цин, тие постојано работат. Ау, зошто некој би сакал постојано да работи? А пауза? А голем одмор? А летен распуст? Зимски распуст? Мравките спијат во зима, Боби, како и многу други животни и инсекти. Како мечките? Да. Еве сме и кај мене дома. Леле, колку убава куќа! Ау! И јас сакам да живеам во цвет. Биби. Зошто ние живееме во најобични куќи како сите други? Зошто? Па Боби, затоа што не сме самовили. Да, знам. Зато имаш право, да. Еве повелете, седнете, а јас ќе донесам самовилски чај. Од куќата на Луна убаво се гледаше целата самовилска ливада. Додека пиеа чај, Луна им ги покажуваше на Биби и Боби цвеќињата што растат во ливадата. Леле, па ние сега ги знаеме сите цвеќиња што растат во ливадата. Но не знаеме каде исчезна чајот од оваа чашка. Биби, ти да не го испи? Цинцун, Боби, извини, сега ќе донесам уште самовилски чај. А откако испија уште една, добре, 2, 3, леле, другарчиња, испија 4 чашки чај. Луна силно задзуни и ги затресе крилјата, како да повикува некого. Набргу? Леле, па тоа се самовилски кончиња! Цин. Токму така, тие ќе не однесат до другиот крај на ливадата. Каде што ќе ве запознаам со некои други неизини жители. Јепи, ќе јаваме самовилски кончиња. Ќе правиме и пируети во воздухот и ќе летаме наопаку и Вау! Полека. Па не мислев баш така кога ти реков да летаме наопаку. Малку се изборив од летањето. Ако може после да се вратиме пеш, мислам дека тоа е помалку замрно. Биби, што велиш? Довидување, мили кончиња. Не. Збогом за секогаш. Збогом. Остана уште да се обидам да скокнам од еден цвет на друг. Гледајте ме сега. Боби, само те молам, биде внимателен. Мислам, извинете. Јас... Боби, врати се ваму! Боби! Цинцун, Боби, внимавај! Хоп! Јао! Стоп! Оди да буцкаш некој друг или ќе си имаш работа со мене. Леле, колку ќе малу, Ајде, боцкај, што чекаш? Боби, опасноста си замина.
осата си замина благодарение на нашата пријателка. Цинцун, пчелата Меденка. Ти благодарам, Меденко, што ме спаси од тоа лошо осиште. Но, всушност, осите и не се толку лоши. Не се. Прашајте ме мене. Тие всушност се корисни за цвеќињата и другите растенија што растат во градините затоа што ги ослободуваат од некои штетници како растителните вошки. Кој би рекол? Кој би рекол? А потоа Меденка ги покани Биби и Боби во нејзиното улиште, кое се наоѓаше во шуплината на еден голем стар даб. Охо-хо, колку беше интересно таму. Колку е забрзано овде. Јас мислев дека само мравките работат толку. Ние сме повредни и од мравките. Собираме полен и нектар од цветовите. Со нив ги градиме овие восочни кели и правиме ме. Се грижиме за нашите малечки, го чуваме лилиштето. Колку е тоа прекрасно, но еј, што прави онаа пчела? Тоа е нашиот познат танц. Така им јавуваме на другите пчели каде има најмногу полен и нектар за собирање. Обелете, пробајте од нашиот превкусен мед. Има ли нешто поубаво од ова? Може би чоколадо. Леле, Боби, нема ништо поубаво од мед. Цинцун, всушност има... Невкусното и нескапоценото нешто што го правиме се вика матичен млеч. Со тоа се храни нашата кралица, за да може да раѓа доволно нови пчели. Кралицата е мајка на сите пчели во улиштето. Биби и Боби научија уште многу работи за пчелите. Ама, нивке ги дознаете во некоја друга пригода. Дојдување, другарчиња! Здраво, другарчиња! Доколку ви се допаѓаат моите содржини, кликнете на копчето во долниот десен агол и следете ги најновите објави од светот на Биби! Чао! Среќа што си имам многу другари и другарки. И кога сонце силно грее, дождец кога лее, пак си играм јас. И се смеам од се срце и си пеам на цел глас. Само сакам да се смеам. А што сакаш? Само сакам да си пеам. Само сакам јас да трчам и да скокам и со Боби да се дружам јас. А што сакаш? Само сакам јас да играм. Кажи. Само сакам да се смеам. Само сакам јас да трчам и да скокам и со Боби да се дружам јас. Јас си играм секој ден ми е прекрасен. Немам грижи, јас си имам само многу добри другари. И кога шумата е тивка, штурче, кога свирка, пак си играм јас. И се смејам од се срце и си пеам на цел глас. Само сакам да се смејам. Само сакам да си пеам. Само сакам јас да трчам и да скокам и со Биби да се дружам јас. Само сакам јас да играм. Само сакам да се смејам. Само сакам јас да трчам и да скокам и со Биби да се дружам јас. Само сакам да се смеам. Што сакаш? Само сакам да си пеам. Само сакам јас да трчам и да скокам и со Боби да се дружам јас. А што сакаш? Само сакам јас да играм. Само сакам да се смеам.
da skokam i sobovi da se družam ja. Što sa